Општина Гази Баба станува двојазична. На таблите покрај македонскиот ќе мора да се впише и албанскиот јазик. Ова доаѓа по резултатите од пописот, каде процентот на албанско население во општина сега е 20,3%, со што според Законот за употреба на јазиците официјален јазик станува и албанскиот. Во единиците на локалната самоуправа, јазикот и писмото што го користат најмалку 20% од граѓаните е службен јазик, покрај македонскиот јазик и неговото кирилско писмо. За употребата на јазиците и писмата на кои зборуваат помалку од 20% од граѓаните во единиците на локалната самоуправа, одлучуваат органите на единиците на локалната самоуправа. Согласно бројките од спроведениот попис, бројот на албански граѓани во општина Гази Баба порасна над 20%. Согласно законите, сега сите табли во општина Гази Баба ќе треба да бидат двојазични, односно покрај македонскиот ќе мора да го има и албанскиот јазик. Најновите бројки според пописот покажуваат дека албанското знаме нема повеќе да се вее во Кичево. Законот за употреба на знамињата на заедниците во Македонија пропишува дека официјално знаме на одредена локална самоуправа, покрај македонското и оно на граѓаните кои се од друга националност, но се над 50%. Според пописот, бројот на Албанци во Кичево сега е 41,27%. Во единицата на локалната самоуправа во која живеат граѓани припадници на заедницата и се повеќе од 50% од населението во таа единица на локалната самоуправа, согласно со членот 2 од овој закон, пред и во објектите на органите на единицата на локалната самоуправа постојано се истакнати знамето на Република Македонија и знамето на таа заедница. Сепак, законските прописи по се изгледа не се важи за градоначалникот на Кичево, Фатмир Дехари, кој кажа дека нема ги тргне албанските знамиња, велејќи дека бројките од пописот не се вистински. Албанците во Кичево биле, се и остануваат мнозинство. Над 55% обезбедуваат отпор. Знамето го кренаа неговите синови и тоа ќе се вее гордо за секогаш. Според бројките од пописот, бројот на запишани граѓани во Кичево е 36.699 граѓани, од кои Албанци се 41,27%, додека пак Македонци се 40,38%. Од општина Гази Баба пак за сега не се произнесуваат дали ќе ги менуваат таблите.